А сега да видиме какви се проценките на експертите за резултатите на локалните избори. Зборуваме со самопрогласениот доктор по кладење, легендата од Мичурин, Стево Венгер, алиас Стево на мајка, кој ќе типува на победници на општините на претстојните избори. Добра вечер, Стево. Викаме Венгер, слободно викаме. Значи никако, ти и Венгер не личите. Дали има добитно ливче за претстојните локални избори? Види се, не знам од каде да почнам. Знаеш? Па, можеш од ливчето, на пример. Еве го ливчето. Значи, Скопје не чашкаме воопшто. Абе, ми личи као да е договорена со овие од ДУИ, знаеш? И на крај може евентуално Икс да излезе. И шо правиме? Добро, а какви се шансите на помалите партии? Дали ќе видиме во втор круг некој од помалите партии или независен кандидат? Пази се, пази, еве го ливчето. Тука лежат парите. Им даваат бе на маливе ненормални коефициенти. Пази се, Бачев 30 коефициент, Левица 25 коефициент, Стевчо Карпош 2,5 коефициент, Дејан Јовановски, ако го ставиш за центар, добро се, он крило играше цел живот, така, 3,1 коефициент. Ако ги ставиш дека Беса ќе го освои Тетово со 4,2 коефициент, и тука евентуално Маријанче у Прилеп да го ставиш, пошто мора да имаш една сигурна на ливче, не викам не, со сточе, пази, лапаш 2,5 милиона денари. Значи, да не кажам 40 тисуќа евра. Ова ако искочи, па ја више не се кладам, баце. Дали можеби ставивте ливче за конечен победник, некој сингл, да речеме? А, не, не, не. Пази, тоа нема годинава. Баце, пази се. Имаш некои сигурни иксови од типот, еве, тука икс имаш, Аеродром, икс Гази Баба, икс Охрид. Така. Добро, во ред. Ви благодарам за споделените резултати. А на вас, драги гледачи, можам да ви препорачам никако да не се кладите.